После подгответената техничка документација за правење на нов затворен градски пазар кој е од големо значење за жителите на Делчево, денеска во официјална посета беше премиерот на Македонија Зоран Заев за стартување на градежните активности. Представува на вистина чест и задоволство што денес сме во општина Делчево да го значиме почетокот на изградбата на современиот градски пазар. Целта на овој капитален проект за Делчево е создавање модерни услови како за продавачите, така и за купувачите. Дополнително, овој дел на градот добива современ урбан изглед со можност да се создаваат атрактивни локации за нови идни градби. Современиот градски пазар, преку почитување на сите критериуми за соодветно чување и продавање на храната, ќе биде уште едно место, двигател на локалната економија, тука во општина Делчево. Заедно со дејностите кои се присутни во општината, како текстилните предпријатија за производство на кошули, ХТЗ Опрема, предпријатијата од дрвната индустрија, земјоделските дејности кои што вклучуваат огромен број наше население како основни привремена дејност и многу други дејности, го оформуваат локалниот економски развој на наше Делчево. Со овој проект треба значително да се подобри од економски аспект за локалниот бизнис сектор. Современиот градски пазар во Делчево, кој е проектиран на градежна парцела од 11.599 метри квадратни со површина за градење од 6.944 метри квадратни. Со овој капитален проект од 33,5 милиони денари ќе допринесе за подобрување на урбаниот изглед на Делчево. Да започнеме со изградба на модерен градски зелен пазар во Делчево, кој што ќе овозможи соодветни услови за трговија од тој тип, но ќе овозможи и додатна вредност, односно целиот овој дел да имаме поголем развој со други бизниси околу него. Премиерот Заев истакна дека владата продолжува да поддржува трајни добра како изградба и реконструкција на локалната патна инфраструктура, водоснабдителната и канализациона мрежа, реконструкција и изградба на градинки, училишта, спортски објекти, здравствени установи. Сето ова за подобрување на животот на населението, како и нови вработувања и економски развој.